Јас сум Дарко Видони, со дијагноза параплегија. Имам проблем со пристапот у институциите, аптеки, здравствен дом. Здравствен дом има делумно пристап, делумно не. Имав проблем еднаш, отидов у здравствен дом, кај што бев у итна помош, требаше да имам да ме види доктор друг. Докторот не се симна доле да ме види. Прати друго лице да ме снима, да ме слика како изгледам и што изгледам. Имам проблем со аптеки, ниедна нема пристап, има само една, Неготино, и тија пристап е малце тежок. Тој што ме гура треба да биде со мускули. Буквално. Тротоарите се и рампите за спуштање се како од Алиекспрес. Треба да имаш офроуд количка за да можеш да функционираш у градот. Буквално се ради реда. Исто и со пристапите по институциите се ради реда, тие што ги има. Пример, у собранието може да влезам само до први спрат, втори, трети, четврти не може. Нема пристап нигде.